Здраво, другарчиња! Моето име е Ивана. Добре дојдовте во нашиот простор за вежбање и опуштање. Тука можеме да најдеме радост, среќа, весело срце, полно што чука. Не е секогаш лесно да најдеме позитива. Некогаш пропаѓаме во тие тешки мисли и сѐ што треба е само да најдеме една енергија во нашето срце. Затоа јас предлагам да почнеме со вежбање. Каде што си седите, ако седите сега, можеме да почнеме да подскокнуваме малку и да немате топка со вас. Можеме да најдеме сила во нашите коленца, да не креваат нагоре и надолу. И веќе почнуваме да наоѓаме радост, почнуваме да наоѓаме среќа и возбуда. За да се извежбаме, ќе пробаме да кренеме едно нодже, па друго, па можеби ќе се помрдаме лево-десно малку. И кога ќе почне нашето тело да се вклучува, нашето срце да се забрзува, тогаш сите негативни мисли полека ќе почнат да си одат. Јас ќе ја тргнам нашата топка и ќе предложам да застанеме цврсто горе. Каде се наоѓа среќа? Кога шетаме, кога ќе најдеме некоја ливада, да подскокнеме под сонцето и радосно да си потрчкаме. И со оваа радост во срцето ќе почнеме да си ги креваме коленцата до дланките. Брзо, брзо, брзо. Најди радост во ова забрзување. И кога ќе го смириме телото, ќе вдишаме и ќе издишаме да ги расшириме нозете. Повторно рацете широки. Диши, издиши и спреми се. Да ги собираме и шириме ноџињата. И потоа, можеби ќе ги движиме и рачињата. Веќе срцето се убрзува и полека ќе го смириме со тоа што ќе го однесеме едното нодже долу и позади и ќе го смениме со другото. И можеби малку предизвик, а можеби ќе најдеме игра, еден танц во сето ова. Така си ги вежбаме нашите коленца. И го забрзуваме нашето срце да најде радост. И ќе се смириме, ќе ги ставиме дланките на срце. Ќе вдишаме, ќе издишаме. И веќе кога работи срцето, кога работи телото, умот само сака да продолжи да си игра. И затоа уште една тура да истераме. Ќе си подскокнеме. И со коленцата ќе си потрчаме во место. Ќе ги расшириме нозете и рацете. Споиме неколку пати така. И на крај ќе си се поклониме со едно браво за сѐ што можеме и сѐ што можеме да постигнеме. И на крај ќе видиме срцето ни чука силно. Ќе ги ставиме дланките. Ќе ги затвориме очињата. Ќе го смириме срцебиењето и дишењето. И ако надоаѓаат потешки мисли, ќе пробаме да најдеме во себе, во своето срце, сила да си кажеме дека сме вредни, дека сѐ можеме да постигнеме, дека во нашето срце има радост. Во нашето срце се полни инспирација за секој. И сѐ што е тешко, можеме да поднесеме. И ништо однадвор не може да го смени нашето срце, нашата радост. И последно вдиши, наполни го срцето со радост, среќа, инспирација. И на уста издиши. Знај, драго другарче, дека секогаш, колку и да изгледаат работите тешки и темни, можеме во себе да најдеме сила и да кажеме: можеме, вредиме, среќни сме, радосни и свои. Фала ви за вашите срца, фала ви за оваа дружба. Многу уживав, срцето ми се наполни со инспирација, се надевам и вас. Поздрав голем, драги другарчиња. Се гледаме во следната емисија.